Општина Ресен почна со реконструкција на градскиот водовод. Проектот е во вредност од 600.000 евра, а ќе се реализира во две фази. Со првата фаза од проектот во должина од 8 километри ќе бидат заменети досегашните азбестни цевки со нови ПВЦ профили. Ние веќе започнавме со изведбените работи. Фирмата Марковски од Струга веќе работи на замена на азбестните цевки и реконструкција на градскиот водовод. Инаку да кажам дека во изминатиот период имавме сериозни проблеми, не само со квалитетот на напојувањето со вода за пиење кај граѓаните, туку и честите дефекти кои што се случува и големите губитоци на вода кои што ги имавме во изминатиот период беа сериозен проблем кој што на некој начин не поттикна, а и самата замена на азбестните цевки со современи ПВЦ профили секако беа мотив повеќе да се зафатиме со реализација на еден ваков сериозен проект. Општина Ресен во моментов прави напори за обезбедување на средства кои ќе овозможат приклучок на секундарната водоводна мрежа, со што, како што рече градоначалникот, во голема мера би им се олеснило на граѓаните да се приклучат на примарната водоводна мрежа. На прашањето како планира општината да го реши проблемот со слабиот проток на вода за жителите од селата кои гравитираат околу Преспанското езеро, градоначалникот со одговор: Зафатот кој што се прави за реконструкцијата на градскиот водовод ги опфаќа Ресен и Јанковец, додека околните места, значи селата кои што гравитираат околу Преспанското езеро, се нивното решение на снабдувањето со вода е индивидуално, односно индивидуални водоводни мрежи се присутни на тој дел од Преспа и онаму каде што се пауваат во текот на летото недостиг на вода, секако интервенираме со помош на јавното комунално предпријатие Пролетери и тие проблеми ги решаваме. Проектот реконструкција на градскиот водовод во Општина Ресен се очекува да биде завршен за година и пол.